На подрачјето на полициска станица од општа надлежност Штип во изминатово второ полугодие од 2018 година, споредбено со 2017 година, криминалитетот бележи зголемување од 11%. Токму овој податок иницира препирка помеѓу позицијата и опозицијата на денешната седница на Општинскиот совет. За опозицијата, виновник за покачувањето на криминалитетот е дадената амнестија на криминалците од актуелната власт. Има секојдневни случаеви на кражби, разбојништва и други деликвентни појави, кои што се само причинско-последична работа од едно изминато време кога од затворите во Република Македонија беа ослободени, амнестирани сторители на тешки кривични дела, кои што во изминатиов период го покренаа процентот на кражби и криминалитет. Иако се очекуваше мошне жестока дебата на релација опозиција-опозиција, до тоа не дојде. Дилемата ја разреши претседателот на Советот Јане Миланов, упатувајќи порака до припадниците на Штипската полициска станица. Треба во секој случај да се направат напори, полицијата со сите ресурси со кои што располага да се ангажира максимално да и во тај дел да се намали оноа што еве фигурира како дела извршени против закон и против оноа што значи безбедност. Потем, без проблем, советниците разгледаа и дадоа зелено светло за реализација на осум предлог програми, 14 извештаи и четири полугодишни и годишни програми за работа на институциите што се под ингеренција на општината.